Štempla si pred nekoj den ministra za unutrašnji organi i odvali jedna ogromna misla dostojna za predsedatelski kandidat na ekipata vo zaminuvanje. Reč odvažno. Udba ne postoji. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: "Хој ти, ле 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 ле". Ова "Ој ти, ле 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 ле" беше само мал крик на накарадната вистина за нашата полиција и нашите служби во Македонија од 45-та до денес, со посебен осврт во последниве 30 години. Се очекуваше само некој ревносен джандар кој не е искача од едно место на министерот да крикне: "Сите сме удба! Удба е нашата судба!" Е, тоа веќе би било прав слоган на право место, затоа што удба е длабоко вкоренета во сите нас и таа е дел од македонското генетско наследство, а за албанското па и да не спомням. Не се, ако за македонецот важи дека има најмногу предавници по глава на жител и дека од тројца македонци едниот е војвода, другиот комита, а третиот кодош, равенката тогаш е многу едноставна. Предавници плюс кодоши еднакво удбаши, цирка пола население му доаѓа тоа. Па како тогаш министре нема удба во Македонија кога пола население ти е удба, бе? Да не збрнам да вие од дуи што се суди и муди што порано биле на листата на удба, бе. Ги знаете сите, се правите мутави. И што е својствено за удбаши? За нив е императив се и секого во секое време да продадат заради лична корист, демек штитеќи државата. А дефиниција par excellence. Да повториме. Удбаш е некој кој е подготвен да предаде и скодоши, па дури и лиши од живот и имот друго лице, притоа бивајќи убеден дека работи за доброто на државата и службите на државата. А ако може ова ви звучи нешто познато, нели? Значи го сменија името во име на државата и службите притоа се убедени дека го права тоа за државата, но на штета на другото лице, во случајов народов кој полека го губи и животот и името. Дали лажам? Ја мислам, не. Ај вратите се сега уназад да видите што се ве убедуваа во интерес на државата, а цехот го платјате вие граѓаните, односно сите ние заедно. Дали државата ви ги платја новите пасоши? Јок. Дали губите здрави пари? Да. Па по што се разликува онаа удба од ова наша црна судба? По нишчо. По нишчо. Лоп лоп лоп, машки стап. Лоп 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 лоп, машки стап. А плюс службите си тераат со разни криминалци што добиваат пасоши, па со разни плачовци, а овие палчовци, плачковци што убиваат деца и кога уште не, кој знае каде ќе заврши таа приказна. Од старите сме слушнале дека некој удбаш ги отерал, го отерал некој чесен човек на голи оток, само за да му ја напучи жената. Го пратил на голи оток за да му ја напучи жената. Бе го збарди се додека тој чука камен на голи оток. Од снимките на Зајко, звани Жуто Комбе, слушнавме како модерните удбаши ги праќаат мажите по задача, додека им ги напучиле жените. Ги сакалдисти сотреле, море. Намади на голи мазни бичени ги клаиле, ги напучиле ова. Исто бе, исто ко порано, исто фашисти, комунисти, овде ка се вика СС, овде ка се вика фри секс. Исто бе, проблемот е што удба живее во секој македонец како варијанта за успех. Така удба ги формираше левите партии во Македонија. Па кога виде дека нема да може вечно да владеат, бидејќи се како штаплери и лопови, ги формираше и десните партии во Македонија, па и партиите на центарот. Ај, видете дека во основачкиот одбор на секоја партија во Македонија има по еден удбаш,
Pardон, муа, бивш полицаец, така е модерно да се каже, а ако нема полицаец, има кодеш со досие, а ако нема кодеш, има некој Александар Антич. А де е спората? А швейцарска облака. Сума сумарум, не постои политичар кој не прошел ни зраците на службите, дел нашите, дел од овие од кадето, ама удба си е удба, бе. Та е вечна, неуништива. Никој не може да ја напучи удба. Удба ги пучи жените на овие што ги праќат на голива. Ама удба никој не може да ја напучи. И пај! Та, само го напучи народот кај стигне. Затоа, министре, сите сме удба, пардон, сите сте удба. И знаеш, вистината во што се состои, дека удба се уште постои. Да живе удба! Удба е наша судба. Лап, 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 машки стап, добаро-баро-баро-баро-баро-баро-баро-баро-баро, рап-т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 ап, машки стап. Кажала дека кога првата вакцина што ја примате AstraZeneca, а втората Бионте Pfizer, нивото на антитела се зголемувало многу повеќе од очекуваното. Може, значи, комотно после на инфективно без маска да се шеташ и со тоа болните три пати православно да се љубиш. А ако се муслимани, можеш и рака да им басиш, и тоа не прскана со средство за дезинфекција. Интересно, пред некој ден имаше во медиумите дека некој наш прво го вакцинирале со AstraZeneca, ама после му бапнале Спутник. Од ова изгледа не се прават антитела, зашто Неджат Јовановиќ го нема одобрен овој шприцер од вакцина. Може само Астра со Файзер да се меша и Джонсон тоа шампончето и толку. Нек си се мешаат таму Руси и Кинези, смета Неджат. Спутник и Синофар може. Ама со таа после можеш до душа да мезиш и пржен лилјак со водка, имаш антитела ко антихрист одлично. И Синовакот не се меша. Они така е лајт, лесна комбинација за сиромашни, да не се буна дека ги акнале со дестилирана водичка, па и ке ги акнеме со Синофак. Заев објави дека можело да се оди во Грција и со тест за антитела, ама грциве таков шприцер не признаваат. Само узо име такса, односно само сертификат и прц тест за 2600 денари. Може ке попуштат ако се пријавиш дека Македонија е Грчка и дека е соседна земја кој што си пишува уредно на таблите кај нив. Или ако кажеш дека си пријателска земја со државјанство три цртки или популарно кажано РСМ. Тоа РСМ мене ми звучи искрено како ракометен сојуз на Македонија, ама екипава што е на власт го форсира деме ке се одоматинело, како порано СФРЈ е што се одоматинило. Нели, и никој повеќе немал да не вика Југославија, Македонија, де, разбирате што мислам. Мислам дека дефинитивно на граница ке не пуштат, ако ко луѓе си се кажеме дека сме од Скопје, дека сме педери, циганос или малака. Ау, се извинувам за ова циганос од напред, им се извинувам на браќата Роми, ама сценаристов на емисијава рече дека морало така, да речам, затоа што така нему му викале кога купувал некаде гиро во Грција. Само го цитирав. Така веројатно ќе се смилуваат да не пуштат и со прележана корона. 100% антитела без вакцина и тест. Или можеме да им ги пратиме парите по Western Union, а ние ќе дојдеме некоја друга година. До година, следната година, после 3 години. Е, Златен Охрид, шубаво е тамо. Ги нема овие проблеми. Има само охриѓани. Само. Е, сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив, можете слободно да одите на спиење и сонувајте о Македонија онака како што ја замислувате.